Prvi zbor, jedinstven zbor koji iz ondega će ostane i za svekogaš citiran. Jedinstven zbor, životište. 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 Da, životište. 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 I sad to sve se relativiziraš i potpuno se vraćaš na ta... На сцената на Битолскиот народен театар, режисерот Владо Цветановски поставил 12 представи. Во негова чест беше прикажан документарниот филм «Животиште» во режија на неговиот син Андреј Цветановски. Документарецот се занимава со представите на Цветановски поставени токму во Битолскиот театар. Кожа на Битол, македонскиот град на светлината, се вбројуваат уметници со разновиден креативен сензибилитет, кои со својата раскошна фантазија оставили уникатен жиг врз намарите на нашето македонско, па и светско постојано. Битол, во своето богато портфолио меѓу своите уметници го вбројува и човекот кому му го посветуваме овој театарски епитет. Режисерот Владо Цветановски. Кога пораснав и кога ги гледав снимките од старите представи на Битолскиот театар, ја разбрав големината на истите, но никогаш нема да се надмине она исконско чувство, како овие слики блескаат во мојата меморија, представите кои беа создавани во Битолскиот театар, а беа поврзани со мојата фамилиарна историја. Не само што остануваат врежани, туку и на ова основно ниво го одредија мојот пат во оваа професија и ја одредија мојата одлука и за мене театарот да стане мојот животен пат, истакна Андреј. Цветановски вели дека се осмилил да направи документарец кој зборува за представите на неговиот татко во Битолскиот театар, но и за него како човек, режисер, пријател, театарџија и заљубеник во се што е убаво. Режисерот Владо Цветановски беше и професор на Факултетот за драмски уметности, режирал 60-тина представи, помеѓу кои «Без Бог», «Мајсторот и Маргарита», «Третиот чин», «Подземна република» и други, за кои представи освоил дури 12 најугледни професионални награди, и македонски, и странски. Помеѓу нив се и наградите на фестивалите на просторите на поранешна Југославија, потоа наградите на Војдан Челнодарински, Охридско лето и други. Добитник е и на наградите «Млад борец», «Вонредна стерејна награда за представа во целина», 5 награди за најдобра представа во целина на Војдан Челнодарински, 4 награди за најдобра режија на истиот фестивал. Последните представи на кои Цветановски работел се «Животот е сон» и «Архелаос» или «Еврипид се враќа на Балканот». Неговите представи и од македонските и од светските театролози најчесто биле вреднувани како богати визуелни гледки, структурирани по принципот на филмскиот јазик. Битолскиот новинар и театарски критичар Зоран Пековски ја напиша книгата «Театарот е фабрика на соништа», посветена на творештвото на Цветановски, а во Франција, во негова чест, беше прикажан и филмот «Подготвен» од Естра и Факултетот за драмски уметности од Скопје за најзначајните представи на Цветановски, а во театрите на земјата беа изведени представите кои тој ги режираше на тие сцени. Музиката за документарецот ја подготви Димитар Андоновски, монтажата е на Сергеј Светозарев, а директор на фотографија е Димитар Колонџовски. Насловот на документарниот филм «Животиште» бил избран според најчестата изрека на режисерот Цветановски, кој почина пред 3 години на 23 октомври. Освен побројните представи, Цветановски ќе остане запаметен и по филмот «Тајната книга», работен по сценарио на тројцата браќа, кои својот живот го посветуваат на театарот и филмот. Покрај Владо Цветановски, тука се и Љубе Цветановски и Јордан Плевнеш.